Почетните 4 минути беа пресудни за конечниот исход на надпреварот помеѓу Осогово и Беласица, бидејќи додека фудбалерите се уште не беа загрејани, гостите за стотина секунди постигнаа два гола и го наслучија текот на играта во своја корист. Залудни беа подоцна мошне, добрите 20 минути апсолутна доминација на домакините, кои се создадоа 200% шанси за гол, но нема среќа и не се снајдоа најдобро, дури и кога беа на 2-3 метри пред противничката мрежа. Притискаа Осоговци и во второто полувреме, меѓутоа Струмичани успешно се бранеа за пред крајот да искористат една полуконтра и да ги постават конечните 3:0. А се беше како што може да се посака на отворањето на пролетната полусезона. Времето идеално за игра. Теренот исто така, а на трибините солидна посетеност која создаде убава фудбалска атмосфера. Сепак, двата гола во првите 4 минути како да им ги пресекоа нозете на домашните фудбалери, кои долго се опоравуваат од почетниот чок, за да потоа прикажат борбена и на моменти допадлива игра. Во наредното коло Осогово му гостува на Пехчево, екипа која претрпе тесен пораз од Слога во Виница со 2:1.